Саверетово подница кривична пријава против 33-годишниот тетовченец А.Л. поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело, уништување или оштетување на јавни инсталации. Пријавениот управувајќи и работна машина багер оштетил електричен кабел кој го користи армијата на Република Северна Македонија, односно касарната Еребино, која станала без електрично напојување и без вода.